Од денес, учениците во Основното училиште „Славико Арсов“ во штипската населба Баби добија нова спортска сала. Да го посетиме училиштето „Славико Арсов“ во населбата Баби, каде што ја посетивме и спортската сала, ја ги посетивме и училниците и новите помагала кои што ги имаат децата, да ги видиме сите инвестиции кои што се случуваат таму во тоа училиште. На овој начин е решен долгогодишниот проблем со квалитетната настава по физичко воспитување во ово училиште, но за целата работа да биде комплетна, неопходно е салата со посебен премин да се поврзе со училиштето. Салата е пуштена во употреба, меѓутоа имаме сега еден мал технички проблем, затоа што немаме од училиштето до салата топол премин. За децата да можат да минуваат непречено, да не ги врне дожд, времето кога е лошо, да можат слободно да дојдат до спортската сала. Но за оваа работа самото училиште пари нема. А според едни првични информации и пресметки кои што се направени, околу 18.000 евра би чинело тоа. Тоа се средства кои што школото во овој момент ги нема. Тешко дека ќе ги обезбедиме, меѓутоа се надевам на соработка со локалната самоуправа, со градоначалникот, веќе тој и самиот кажа, има слух за тој проблем. Обезбедувањето на овие средства веројатно ќе биде дел од дополнителен договор меѓу училиштето, општината и министерството. Во меѓувреме, учениците од ово училиште наставата по физичко ќе ја одржуваат во спортска сала, а не во импровизирана училница како досега.